За 5 денари поскапо се продаваат одредени брендови на цигари. Трговците велат дека немаат информации како резултат на што е ова поскапување. Новата цена, која е поскапа за 5 денари, ја добиле со новата достава на цигари минатата недела. Инаку, според календарот на зголемување на акцизите од јуни 2017 година, се очекува цигарите да бидат поскапи за 4 денари. Граѓаните во врска со ова поскапување поделени. Дел сметаат дека поскапувањето ќе ги демотивира конзументите на цигари и истите ќе се откажат и ќе почнат да се грижат за своето здравје малку повеќе, а останатите велат дека колку и да е висока цената ќе продолжат да ги купуваат. Треба да има поскапување или не? Секако. А знаете зошто? Зашто? Па затоа што се штетни по здравје, од една страна, а од друга страна, добри пари влагаат у буџетот. Имаат акцизи, имаат убави даноци. Па, ти кажам право, јас би прифатила, затоа што многу се трошат цигарите, се пуши и на големо, и мало, и старо, и секакво. Така да, мислам дека цената на цигарите моментално да влијае на помладите поготово, да застанат да пушат. Оти секако цигарите не се добри. Се знае дека по здравјето не се добри. Не треба, нема потреба. Доволно се скапи. Стандардот е толку. Нема потреба да се покачуваат. Па ја да ви кажам, 50 години пушам, сега не ги пушам. Треба или не? Штетни се, пред се. Значи, можам да потврдам иначе. Па треба, што знам, треба. Цигарите, кој ги пуши и да се и стотка и 500 ќе ги плати, кој не ги пуши, нема да. За темата цигари, јас сум да се поскапат, затоа што од здравје подобро нема. Да ми даваат милиони евра, јас ги оставив на 50 години. 30 ги пушев, ко видов како се умира за 5 минути и откачив и сега спокојно си спијам. Цената да се покачува, да расти како кај дрогата. Многу голема да е. Здравје да е народот здрав. Поскапувањето на цигарите почна од 1 јуни 2015 година, кога се зголеми акцизата за 0,15 динари по парче. Од 1 јуни 2016 година, па во наредните 7 години, поточно до 2023 година, акцизата се зголемува за 0,20 динари за парче. Па според пресметките, кутија цигари која сега чини 120 денари, по 8 години само со зголемување на висината на акцизата би чинела 154 денари.